Здраво, почитувани ученици. Јас сум Наташа Јаковчевска, наставничка по математика во 6-то оделение при Општинското основно училиште Круме Кеписки, Кисела Вода, Скопје. Во ова видео ќе зборуваме за опредување процент од форма и цел број. Кои ни се целите на часот? Подобро да го разбереме поимот процент, самостојно да определувате процент од дадена форма, како и да успеете самостојно да определувате процент од даден цел број. За да може успешно да ги реализираме нашите цели, треба пред себе да имате тетрадка и прибор за пишување. Во моментот кога ќе ве замолам нешто да направите, треба да го запрете видеото, а откако ќе ја завршите задачата, продолжете со гледањето. Да почнеме. Најпрво да се подсетиме. Што е процент? 1% е 100 дел од некој количество или од една целина. Секако сите го знаете знакот што го користиме за процент, тоа е овај. И најважното дека 1% може да го запишеме како 1 стотинка или како 0,01. Во едноставен пример се подсетуваме дека 45 дела од 100 е исто што и 45%, односно 45% може да го запишеме или како 45 стотинки или како 0,45. Задача 1. Нацртете квадратна мрежа со 10 реда и 10 колони, вкупно 100 квадратчиња. Обојте 20% од вашата мрежа. Значи, вашата мрежа треба вака отприлика да изгледа и вие сега паузирајте го видеото, пробајте да ја решите задачата, а потоа следуваат одговорите. Можеби некој од вас вака решил. Можеби некој од вас доби вакво решение. А можеби некој од вас и вака обој. Не е важно на кој начин вие сте обојле дел од вашата квадратна мрежа. Но што е овде најважно? Најважно е дека секој од вас има обоено 20 квадратчиња. Како откривте колку квадрати треба да обоите, односно како пресметавте 20% од 100? Да се подсетиме. 20% рековме дека е исто што и 20 стотинки, тоа е исто што и 2 десетинки, или тоа нескратлива дробка 1/5, а запишано како децимален број е 0,2. Ова е многу важно да го запомнете. Во математиката, зборчето од го заменуваме со операцијата множење. Па во тој случај, нашата задача 20% од 100 се сведува на множење 20% по 100. Дали ние ќе множиме 20 стотинки, дали ќе множиме 2 десетинки, дали ќе множиме 1/5 или ќе множиме 0,2 по 100, тоа вие сами ќе се го одлучите. Значи некој можеби реши вака. 20 стотинки по 100, тоа е 20 по 100 делено на 100 добива 20. Некој друг можеби одел преку 2 десетинки. Некој пак одел преку нескратливата дробка, односно барал 1/5 од 100 и добил 20, а па некој друг можеби вака се обидел да реши со множење 0,2 по 100. Без разлика на кој начин да имате вие пресметувано, важно е дека во првата задача требаше да имате обоено 20 квадратчиња. И нека не ве фаќа паника, леле колку многу начини за пресметување. Вие доволно е да си го одберете онај што вас најмногу ви одговара. Задача 2. Превиткајте ја вашата квадратна мрежа со 10 реда и 10 колони на половина. Обојте 20% од вашата нова мрежа. Значи, сега задачата ни е да најдеме 20% од 50, односно 20% по 50. Ке ве молам да го паузирате повторно видеото и да пробате самостојно да ја решите задачата. Колку квадрати обоивте овој пат? Дали вака
или вака. Не е важно на кој начин сте го извршиле боењето, задачата ви е точна доколку сте успеале да откриете дека треба да обоите само 10 квадрати од вашата нова мрежа. А начинот на кој што вие тоа сте го пресметале, рековне, може да биде оној што вас ви е најлесен. Задача 3. Запиши ги во проценти деловите означени со прашалник во дадените форми. Значи имаме триаголник и прашалник на еден дел од него и имаме круг, прашалник на дел од него. И тука паузирајте и пробајте самостојно да ја решите задачата. Не се сомневам дека секој од вас кај триаголникот реши и определи дека тоа е 50%, а кај кругот откривте дека тоа е 25%. Но ајде малку да го погледнеме математичкиот аспект на ова ваше решавање. 50% е исто што и 50 стотинки. Тоа е исто што и 5 десетини, односно доведено до нескратлива дробка 1/2. Во вториот случај, 25% е еднакво на 25 стотинки, еднакво на 5 дваесеттинки или до нескратлива дробка 1/4. Во оваа задача, најважно е да запомнете дека 50% од едно цело е секогаш исто што и половина од тоа цело. Или, во вториот пример, 25% од едно цело е секогаш еднакво на 1/4 од тоа цело. Задача 4. Определи колку е 30% од бројот 530. Имате мала помош повторно тука, дека 30% е исто што и 30 стотинки или 3 десетинки или 0,3. Значи, задачата ви се сведува на барање 30% од 530 или 30% по 530. Внимавајте, задачата можете да ја решите на повеќе начини. Секој од вас си го одбира начинот што му е најлесен за пресметување. Дури и не мора да ги користите оние претходно 4 понудени начини. Можеби некој од вас ќе реши задачата на следниот начин. Ќе открие дека 10% од 530 е 53, па во тој случај 30% од 530 би било 3 пати повеќе од бројот 53, а тоа е 159. Значи, одговорот на оваа задача е дека 30% од 530 е 159. Задача 5. Во една кутија има 20 бисквити. 40% од бисквитите се скршени. Колку цели, односно нескршени бисквити има во кутијата? Овде имате повторно помош од мене дека 40% е исто што и 40 стотинки или 4 десетинки или 2 петини, односно децималниот број 0,4. Ке ве молам сега тука повторно да го паузирате видеото, да пробате сами да ми го дадете одговорот на оваа задача. Дали во вашите тетрадки одговорот гласеше дека во кутијата има 12 цели бисквити? Ако е да, тогаш сме ги постигнале сите цели на овај час. Ако е не, не се грижете. Ова е една од така наречените трик задачи кои што јас секогаш или многу често им ги давам на моите ученици и доколку некој од вас добил одговор дека одговорот е 8, тоа е делумно точно, односно не е точен одговор, но ова 40% од 28 е дел од решението на задачата. Доколку некој доби одговор 8, тоа значи дека добро пресметал 40% од бисквитите се скршени, односно во кутијата има 8 скршени бисквити, но задачата беше колку цели, односно нескршени бисквити има во кутијата, па во тој случај решението е 12. За крај, ако знаете колка ви е процентот на успешно решени задачи од овој час, тогаш целта ни е постигната. Доколку добро го извежбавте мозокот, решенијата скриени под сликата
нема да ви требаат. За други задачи и примери погледнете во учебникот. Ви благодарам што го гледавте ова видео, се надевам ви беше од помош. На крај, поздрав и пробајте да ја сакате математиката. Со почит, Наташа.